Вака пристигнува лебот во затворот Идризово, во кутии оставени на пот и незавиткан во кеси или хартија. Оние што ги вадат лебовите од кутиите немаат ниту ракавици, а ниту пак маски, иако сме во вонредна состојба и пандемија. Скараш ни маска од број секундар инфектиме, ведјонаме че вин букав им га јашт, га пурби кетере, ги се хапор че исто на сајата, пргатиди че ска насмијете први. Бројте маса, скам да реза, сиѓо, епате да веќе шифни, че са то менде се надвртет кај ни гијето на бурли ми Идризово, са те се навајапе ни леју, веќе двини ветврте то немато кушти шека. Затворениците со кои контактираше ТВ-21 се жалат на влага во затворските простории во Идризово, како и на недостаток на тушеви, бидејќи како што велат, оние што ги имаат се импровизирани. Сето ова е дел од последниот извештај на Хелсиншкиот комитет за затвори, каде покрај мувлата, лошата реа и вошките е нотирано и за пренатрупаност во келиите со затвореници и кревети на 3-4 спрата. Сибел Ахмет од Хелсиншкиот комитет, која следи состојбата во затворите, тврди дека хигиената не е на задоволително ниво, иако во споредба со претходните години има подобрување. Во однос на актуелната состојба со епидемијата COVID-19, додава дека нема соодветен план за одговор. Поред нашите сознанија, во овој момент нема план и програма за работа со овие за воспоставување на мерки и посебни мерки во овие институции, така што сметаме дека една од првите работи што треба да се направат е да се направи стратегија и план за постапување од страна на надлежните институции во услови на пандемија во затворите и во местата за лишување од слобода. Од управата за извршување на санкции негираат, велејќи дека веднаш откако владата ги донела мерките, била издадена наредба во сите затвори да се забранат посетите, да нема излегување за викенд, да се забрани годишниот одмор и други ангажмани надвор од затворот. Други мерки кои се донесени според управата се: секојдневна дезинфекција на просториите во кои престојуваат осудените лица, каде се движат и работат, просториите каде се подготвува и складира храната, ходниците, тоалетите и бањите. На осудените лица да им се поделат ракавици, течен сапун, шампони и гел за дезинфекција. На осудените лица не им се доделени заштитни маски, затоа што немаат контакти со надворешниот свет, додека вработените во затворите се задолжени да носат маски и ракавици. На влезовите во просторот каде престојуваат осудените лица, поставени се препарати за дезинфекција. Во сите казнено-поправни установи се набавени бесконтактни топломери, со кои редовно им се контролира телесната температура на осудените лица. И покрај тврдењата на управата за извршување на санкции, затворениците со кои контактираше ТВ-21 велат дека не добиле ниту ракавици, ниту дезинфекциони средства, а пак дезинфекција се врши ретко. Покрај Хелсиншкиот комитет и Комитетот за спречување на тортура, кога беше прогласена светска пандемија на COVID-19, препорача да се создадат услови за што подобра заштита. Хелсиншкиот комитет и Издруженијето на млади правници до надлежните институции предложија мерки како што се времено пуштање на затворениците со хронични болести според листата на Светската здравствена организација или пак да се ослободат оние кои се при крај со ослужувањето на казната, меѓутоа досега не добија одговор.